Може ли да те разплача филм? Може. Бетмен или Супермен? Супермен. Три работи, кои би ги понял на пуст остров? Книга, девойка и? Односно жена ми и син. Коя ти е умилена песна от твоите? Како? Коя ти е умилена песна от твоите? От моите? Умилена песна от моите Риси Ясницки. Да ги знаеш сите язици на светот или да ги разбираш животните? Да ги разбирам животните. Джастин Тимберлик или Бруно Марс? Бруно Марс. Най-голем страх? Нема да ви се верувам, но ви сочи. Навика што сакаш да отвикнеш? Каснење. Ако мораш да одбереш едно, X-Factor или Евровизија? X-Factor. Кое ти е умилено емоуджи и одглуми го? Не знам, не сум размислувал на таа тема, ама... тажното. Од кога порано имаш постер во детска? Тупак. Постер ли Деломраз? Дефинитивно. Кое ти е умилено јадење? Пица. Кое место најмногу сакаш да го посетиш? Има многу, има многу. Южна Америка. Толку не истача времето.